beautiful, Sandra. We'll be in the forest. It's another experience, Wow. hiking in the forest. Sounds interesting. All this way to Nikiforovo, going down, Yes. behind this hill. Okay. And down. This part here and go here. Down over there, Yeah, the road. We have around That sounds 16 kilometers of hike. It is very ambitious. Yeah, very ambitious. Yeah. 16 kilometers. Oh yeah, 60 kilometers. On the ridge. Okay, we will make a short break at the sheepfold. Have some food. Најмногу ми се допаѓа размена на културни вредности. Значи, особено моменти кога ќе споделам нешто од нашето, да речам, општо знаење во однос на природа, билки, користење, и кога ќе најдеме некои слични поврзаности, дека и тие така нешто слично прават или па речиси исто, мене тоа ме фасцинира. Колку сме уствари ние всушност универзални. I'm waving the sky tonight goodbye. And I'm starting to sigh. Sun is gone, sun is gone. As you can notice, I'm very, very interested about the herbs and their power to heal. The sun is fading away. I seem to think about the dreams you had before. Now distant and pale, the nights we drank and used to cry about the lonely wine are fading away. I'm getting along with flow of change. And it's so very strange. The air when it rains, it's feeling cruel. When I'm thinking of you, sun is gone, sun is gone. Концептот на Виа Динарика е доста интересен. Зошто? Затоа што нуди можност за развој на регионално ниво, меѓутоа и на локално ниво, спознавајќи ја природата, културата, храната, традицијата, начинот на живење на различни луѓе во регионот, различниот биодиверзитет од флората и фауната. Посебно сум горда што во Националниот парк особено се внимава и се работи на заштитата на ендемични видови, особено Корапскиот дел е како најзаштитен дел од, некои викаат, целиот балкански регион. The sun is fading away. Summer's gone, summer's gone. The sun is fading away. Се погоди тоа што се споив со партнер што ги дели истите соништа со мене и он сонуваше да живее еден ден во, конкретно тој во Маврово, и него му се оствари. Јас сум малку поблиску до тоа што сакам. Јас сонував во Тресонче, родното село на баба ми. Кога се споија двата наши сонови, некако као да енергијата се зголеми, се збогати, тоа експлодира во универзумот и универзумот не благослови со ова парче земја. Имавме некој концепт дека сепак Маврово е еден вид туристички центар, не само зимно време, туку и во текот на целата година нуди безброј можности за различни спортско-рекреативни активности, што за нас е доста важно, затоа што промовираме, нудиме и сакаме да работиме со активен одмор. Значи, луѓе да дојдат и да бидат што повеќе активни во природниот простор. Не само екстремни активности, туку и чисто пуштени прошетки, берење на билки, разгледување на околината. Сепак и тоа е значајно за благосостојба на телото и на умот. Мислам дека е многу важно човек што може да си дозволи сам со себе во природа. Тоа е тоа момент кога се соочуваш со себе си, се соочуваш со своите проблеми што понекогаш ние сами си ги создаваме со наши некои фиктивни замисли. се ослободуваш од стравови некои што исто така може да се фиктивни и кога сето тоа ќе се надмине, стануваме пред се подобри личности, похрабри, поцврсти. А такви луѓе треба на земјава за да ја опстанеме убава како што е. О, Јано, Јано, убава Јано, од едната страна, Јано, сонце те грее, од другата страна, Јано, јасна месечина. Само кој е фајде, Јано, кога едно немаш? Кога си немаме, Јано, од срце порода. О, Јано, Јано, убава Јано, дали е од тебе, Јано, или е од мене? Дали е од Бога, Јано, или е од Чинка? Одговара, Јана, убава Јана. Ниту е од тебе, Стојан, ниту е од мене. Ниту е од Бога, Стојан, ниту е од Чинка. Туку ме мене, Стојан, мајка проколнала.